Со мотики и лопати в раце, облешевци во деновите од викендот се впуштија во акција сами да го заштитат имотот од надојдената вода. Врнежите од дожд не ги оставиле мирни, па се организираа да ги ископаат каналите пред куќите и да овозможат полесен проток на водата. Нивото на подземни води подолг период е високо, па и при помал дожд дворовите им се поплавуваат, а водата им влегува и во приземните простори од куќите. До коленцата, до тука. Вода стои у место. Не, нема каде да искарувам. Канали нема, не копат, никој се не интересира. Добро што не врне денеска. Ако врне дожд, ќе биде ош полошо. Вчера беше тоа чудо, синоќ чудо. Многу имаше, многу. Некој си се насладува, некој ќе умира. Е, тоа, тоа. Локалната самоуправа на Чишиново Облешево во рамките на своите можности се обидела да помогне, при што обезбедила канализациони цевки што жителите можат и сами да ги постават пред своите домови. На една од улиците во Облешево, на која пред извесен период била изградена фекална канализација, поради преполнетост, водата излегува од шахтите, па се меша заедно со атмосферската и ги поплавува дворовите. Од крај селото, озгоре, до тука, директно врие сета канализација, тука завршно во црево. Надолу излаз нема канализацијата. Завршна шахта таа последната таму, и од таму после ова кога се наде, ваа вода стече сета тука по асфалту и директно по куќите улаваше. Подрумот ми е пун, бунар пун, двор, вода за пиење ми е се пуно загадено. Вода више две недели не сум се напил, купуваме вода, надуваме да пиеме вода. Зашто? Тоа требаше да си презема да се надат или да се подигне тука, или да се постават некои шанци поубави да се надат. Не е против никој да се ископа водата. Овај дава да се копа, онај не дава да се копа, онај не дава да се копа. Тука напред постоело канал, иште од старо време. Старите кога беа канал си беше, постоеше канал на земја и убаво си течеше вода, се, немаше никој пат поплави. А воа ко затрупа, како ви канализација направи, никаде е тоа. Облешевци бараат помош од локалната самоуправа околу довршувањето на канализацијата, но и закопањето на каналите пред нивните домови. Свесни се дека меѓусоседските несогласувања се на штета на сите, па затоа бараат општината со механизацијата што и стои на располагање да продолжи со копањето, без оглед за чиј имот се работи.